проблеми предизвикани од високите температури и УВ зраците, кои што најпрвин се ефектуираат на нашата кожа. Значи, де факто, ние треба да бидеме обезбедени со соодветни креми со добар заштитен фактор и при тоа да ги користиме на правилен начин. Правилна употреба подразбира да ги користиме барем 30 минути пред изложувањето на сончева светлина и повеќе пати во денот, секогаш кога ќе сметаме дека тие се одмиени или ако пројдат 2-3 часа во кои што не сме се намачкале, да го користиме тоа повторно, бидејќи и самите знаеме, свесни сме каква е состојбата, колку побрзо, под знаци наводници, горат луѓето отколку порано. Сончевите зраци се опасни по сите нас, независно каков ни е тенот и така натака, секој има одреден ризик, особено малите деца, кај што може да остават и поголеми последици и понатамошни во текот на животот, така да треба соодветно да бидеме заштитени, нормално да го избегнуваме периодот од 11 до 17 часот, да не присуствуваме на сонце, ако веќе мора, заштитени, со капа, наочари и така натака.